Поради големиот прилив на деца, поради потребата на родителите нивните деца да бидат згрижени во детските градинки, кои работат во состав на детските градинки Мајски цвет од Битола, установата со барање до Советот на Општина Битола да добијат согласност за работа на воспитни групи со поголем број на деца. Дејноста згрижување и воспитување на деца се остварувала со поголем број на деца во воспитните групи од бројот на деца утврден во членот 64 став 2 и 3 од Законот за заштита на децата. И тоа во детските градинки Мајски цвет, Коца Василевска, Славиче, Качунка и Ѕвездички. Во градинките не постоеле просторни услови за поделба на групите, а пак додека во градинката Славиче немале доволен број на кадри за да направат поделба. Согласноста за работа со поголем број на деца ја давал основачот на установата. Одлуката била донесена од управниот одбор на 6 ноември оваа година. Бројот на децата кои што се згрижени во градинките варира во зависност од возраста на децата. Неколку пати ова прашање беше покренувано од граѓаните кои имаа забелешки, бидејќи нивните деца не можеа да бидат згрижени поради немање место. Неодамна градоначалникот Талески најави дека се подготвуваат објекти за три нови градинки во општина Битола. Во Долно Ризари, во Централното градско подрачје и во селото Кравари. За локацијата на објектите, каде да се отворат новите градинки, било направена предходна анализа, каде се утврдила потребата од проширување на капацитетите. Инаку, одлуката за зголемување на бројот на деца во градинките на Мајски цвет пред советниците ќе се најде в среда, за кога е закажана седницата на Совет.